Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Во Прилеп утрово во 9 часот измерени 30 степени Целзиусови. Министерството за земјоделство апелира на предпазливост од пожари. Во првите 3 месеци од годинава евидентирани 391 жртва на насилство, од кои најголем број се жени. Викендов ќе се одржат 39-тите Маријовско-мегленски средби. Започна традиционалниот детски фудбалски турнир Прилеп Куп 2025. Од полноќ дизелот поевтинува. Времето денеска многу топло со услови за невреме попладне. Урбан маркетинг. Не сме повеќе на старата локација. Стара Прилепска чаршија кај Бочварите. Сега сме на нова локација. Нова катна гаража кај пазарот покрај река до Телекабел. Салон за резервни делови и сервис за велосипеди и мотори. Канонада Прилеп. Ви нудиме резервни делови за мотори, скутери, кросови, моторни пили, мотокултиватори, водни пумпи, пенти, велосипеди. Сервис за мотори, скутери, велосипеди, моторни пили. Имаме и голем асортиман на гуми за велосипеди, скутери и кросови. Контактирајте не на 071 323 062 или на 076 467 836. Салон за резервни делови и сервис за велосипеди и мотори. Канонада Прилеп. Експресна услуга и најприфатливи цени за сите клиенти. И најважно, увоз, извоз и производство на резервни делови. Канонада Прилеп. Кај нас ги имате сите делови за вашиот мотор. Кога визијата станува реалност, довербата потикнува нови чекори. Роман Прилеп, 25 години сигурен превоз на патници. Комфорно и безбедно патување, со најголема грижа за секој патник. Патувајте со Роман Прилеп. Секој ден редовни автобуски линии Прилеп, Веле, Скопје. Ваш сигурен превозник Роман Прилеп. Протектор Прилеп, македонско друштво за застапување во животно и неживотно осигурување. Протектор е вашиот заштитник од ризици на патиштата за автомобилска одговорност, каско и патничко осигурување. Протектор застапува при осигурување на вашиот приватен или деловен имот. Секоја успешна приказна се темели на самодоверба, сигурност и визија. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот, порачуваат од Протектор. Животно осигурување со Протектор, совршена комбинација на штедење и осигурување од ризици. Друштво за застапување во осигурување Протектор Прилеп на булевар кај пензионерското друштво. Телефон 073 555 006. Протектор. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот. Треба да знаеш во секое време. Со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со гласовна поддршка во студиото Гордана Цветановска. Во Прилеп утрово во 9 часот измерени 30 степени Целзиусови. Управата за хидрометеоролошки работи го вклучи портоколовиот аларм на предупредување, а Министерството за земјоделство апелира на предпазливост поради опасност од пожари на отворено. Во периодот кој следи, Министерството апелира јавноста да биде особено внимателна, бидејќи поради високите температури ќе се зголеми ризикот од појава на пожари на отворен простор и од суштинско значење јавноста да ја разбере опасноста, како и последиците од појавата на пожари на отворен простор и со своето однесување да придонесат кон заштита и сочувување на шумите, односно животната средина, имотите и заедниците во целина.
Лицата кои вршат активности на земјоделски површини, како и сточарите, да бидат особено внимателни при извршување на активностите и да не дојде до неконтролирано палење на земјоделско земјиште и пасишта, што е строго забрането со закон и представува казниво дело. Клучен елемент за справување со пожари од пошироки размери е брзо откривање, односно јавноста да алармира на бројот 112. Министерството препорачува избегнување на палење на било каков оган за време на периоди на силен ветар или суво време, пронаоѓање на побезбедни методи за расчистување на земјиштето и отстранување на горливиот материјал. Министерството ги охрабрува сите граѓани да останат информирани и да преземат превентивни мерки за да се избегне појава на пожари на отворен простор. Воедно, подсетува дека од 1 јули 2025 до 31 август ќе биде на снага целосна забрана за движење во шумите. Во првото тримесечје од оваа година, јануари до март, бројот на ново евидентирани жртви во земјава е 391. Од таа бројка 284 се женски лица, 53 машки, а 54 се деца, секундарни жртви. Од вкупно 286 сторители, машки биле 266, а женски 20. Евидентирани биле 221 физичко насилство, 345 случаи на психолошко насилство, 2 случаи на сексуално, а 9 на економско. Во споредба на податоците на годишно ниво за 2023 и 2024 по однос на тоа дали се зголемува бројот на жртви, состојбата е дека за 14,7% во 2024 година е зголемен бројот на жени жртви на семејно насилство споредбено со 2023. Причини за зголемувањето на бројот на жртвите на насилство е зголемената јавна свест за пријавување на насилството во самите институции и преземање на конкретни мерки и активности за спречување и заштита на самите жртви. В недела на 29 јуни ќе се одржи 39-тото издание на манифестацијата Маријовско-Мегленски културни средби во Витолиште. Програмата ќе отвори претседателот на организациониот одбор Стојан Ѓуровски, а поздравен говор ќе одржи градоначалникот на Прилеп Борче Јовчевски. Во програмата ќе настапат ученици од Основното музичко училиште Ордан Михајловски Оцка, пејачката Софија Кочовска во придружба на Стефче Стојковски, ќе настапат и културно-уметничките друштва Гоце Делчев од Битола, Стив Наумов од Логоварди, Мирче Ацев од Тополчани, Божица од Битола и други. Потоа ќе следи заедничка веселба на учесниците во програмата и посетителите во придружба на народниот уметник Стефче Стојковски со неговата музичка група, а предвиден е и ручек за учесниците во програмата и за посетителите. Малопродажната цена на дизелот се намалува за 2,5 денари за литар, одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Малопродажната цена на мазутот се намалува за 1,4 денари, а малопродажните цени на бензините Евросупер 95 и 98 и на екстра лесното масло за домаќинство не се менуваат. Од вечерва на полноќ максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат. Моторен бензин Евросупер БС 95 77,5 денари, Евросупер БС 98 79,5 денари, дизел гориво 70,5 денари и масло за горење 72 денари. Во организација на фудбалската школа Тони со поддршка на општина Прилеп во знак на одбележување 25 годишно постоење на фудбалската школа, од денеска започна турнир за млади категории Прилеп Куп 2025 на кој учествуваат екипи и од соседните земји. Турнирот се одржува на теренот од градскиот стадион Гоце Делчев од денеска до 29 јуни в недела. Ова е четврто издание на меѓународниот фудбалски турнир за млади категории Прилеп Куп 2025. Се очекуваат екипи од клубови и школи од Србија, Бугарија, Грција, Албанија и од домаќинот Македонија. Надпреварите се одвиваат во 6 возрастни категории за фудбалери родени 2013, 14, 2015, 16, 2017 и 2018 година.
Временска прогноза. Времето денеска сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. Попладне и во вечерните часови наместа ќе има појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи локално во форма на невреме, со интензивен пороен дожд, силен ветер, грмежи и појава на град. Максималната температура во земјава во интервал од 32 до 40, во Прилеп до 34 степени. Во деновите од викендот времето ќе биде сончево и посвежо со мала до умерена облачност. Ќе дува умерен до засилен северен ветер, локално над 70 км на час, кој ќе предизвика опаѓање на дневните температури за 4 до 6 степени во споредба со денешните. Од понеделник дневните температури повторно ќе бидат во постепен пораст. Временска прогноза. Слушавте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, јуни 2025. Уредник Гордана Цветановска. Техничка реализација Никола Димески.